Ronaldo sve kliše mi. Ovo se trojice učenici od selo Paničari. Се сообраза да вежба читање. Акиф Шабани е во седмо одделение, но се уште има тешкоти и при читањето. Кали и сот уйку пото лјута му бен др е хитма зе зум прей към бвесе на замбани дуке мбастур мката пак. Неговиот другар Валмир е пет одделение. Тој уште потешко чита. Мајете, Пор, парфумин, е паратасен. Родителите на овие деца вината не ја гледаат кај учениците, туку кај наставниците од училиштето, кои како што велат, не ги учат децата како што треба. Сара има завршено основно образование. Единственото по кое ги памети наставниците во селското училиште е тоа што постојано барале оправдување за да ги прекина часовите. А по син баш и чат? Јас, Машкурт. Машкурт. Сега кај ишен Машкурт? Камаруора. Ја тешен Камаруора? Па, мундиш ме да осен пушим дјат, осен ме шкун шпи. Кјо иш друга ку три ден зан сите вшатит па ни чар утојн ќдо дит пр те шкуа на школ. Школа аш на куќите мјерувашме. Руга ме гропа ве гурзите мвен. А та тоа се е кан врштирсин, пар дечето у тоен пар да шкува на школ. Училиштето нема игралиште. Ротата е стара, а во внатрешноста на објектот се забележува дека нема пот. Во него има само три училници, со испукнати ѕидови и стари клупи и столчиња. Прозорците се заковани со шајки, а преку зима се греат со печки. На книгите кои учениците ги оставаат таму, шетаат инсекти. Жителот целото вели дека децата немаат солидна настава, а наставниците не се ангажираат доволно. Фалитети мцузве дуот им цојн фмиит ма шум пак. Еде, херат пил шојн пи школе. Дуот, нук е ди се кан цакто ме мцузта, дерим ним дејет, ам дим дејет, ора, ним дејет фмиит шпикина. Дуот пак ми мцуве мцузт ма тепар фмиит. Се нук дин ме шкуит емни не вет. Ајо пуна, духот, ме доан се морам рок пи фмиве тоа на тоа. По им цена сим тоа мирен зонот? Вала, шај кан зон, по кој ди се си да бојни. Много ди. Кој што те школа си ја? По мајлион школа, ма пак цао кој, ма шам цу се... Се зон. ТВ-21 контактираше со директорот на училиштето, Бадри Мамути, но тој не најде време за да поразговара за условите во училиштето во Паничари. Министерката за образование и наука Рената Десковска апелираше до сите директори да достават извеште за проблемите во училиштето, но според раководните лица во Паничари ситуацијата се уште не е алармантна за да се реагира до министерството и покрај тоа што еден наставник држи настава по 8 предмети.